Нас прошлата година не задесе енергетската криза. Бевме неспремни како општини затоа што одеднаш почна да ни се топат општинските буџети плаќајќи енормни сметки за електрична енергија, претварајќи ги буџетите од улици и инфраструктурни објекти само и само да ги платиме електричните сметки кои што беа 4 до 5 пати повисоки. И тоа не мотивираше и ни бараше мотивација и размислување како тоа да го решаваме. Се вклучија сите луѓе, сите добронамерни и инженери и луѓе кои што работат на ова поле на енергетиката со своји идеи и решенија како тоа да се реши најбезболно и најпрактично. Во почетокот идејата беше несватлива како сега одеднаш општините ќе произведуваат електрична енергија, затоа што беше премногу иновативно, бидејќи производство на електрична енергија не беше комунална дејност во нашите закони и имавме малку отпори и несваќање во процедурите како еден ден ова би требало да функционира и дали воопшто може да функционира во една држава Македонија како што сме ние. Сите знаеме дека обично се содруваме со многу предизвици од административниот дел, меѓутоа морам да кажам, еве, практично со вчерашниот ден успеавме да направиме комплетно изодување на чекорите во делот на административно-правниот дел. Регистрирана е веќе фирмата која што ќе биде вклучена во менаџментот на овој проект, каде што ќе се појавува како производител на електрична енергија и со таа електрична енергија која што пред се општините ќе ја користат за сопствените потреби. Идејата е да успееме да направиме барем спрема она што го имаме сега како податоци, овие три општини би требало во најмала рака од овој проект да можат да ги компензираат енергијата за улично осветлување, па и за некои други потреби кои што секојдневно може дел од училишта, зависи секој од своите потреби. За Радовиш ова е исто така многу важен проект, бидејќи е дел од еден поголем проект. Ние имаме уште поголема амбиција да Радовиш полека го правиме енергетски независен град. И овој проект ни се вклучува со проектот кој што го имаме добиено, тоа е проектот ЕУ за општините, каде што добивме еден голем грант, со кој што грант ние ова енергија и уште друга што ќе произведуваме со изградени уште неколку фотоволтаични централи, сакаме да продолжиме во енергетската независност и во грејење. Значи, ова енергија ќе ја претвараме дел во топлинска енергија за јавните објекти, тоа значи школите, гимназијата, спортската сала, општинската зграда, детска градинка една, ќе бидат опфатени со нов систем на грејење, каде што ќе ја замениме нафтата која што до сега ја се користи и дрва, со електрична енергија чиста преку топлински пумпи ќе ја претвараме во топлинска енергија. Знаете сите дека еден вложен киловат час електрична енергија во топлински пумпи добивате 3 до 4 киловати топлинска енергија.